Евангелие според Лука, глава трета. Во 15-тата година од владењето на царот Тибериј, кога Понтиј и Пилат беше управител над Јудеа, а Ирод четворовласник над Галилеја, а неговиот брат Филип четворовласник над Титореа и Трахуницкиот предел, Лисанија четворовласник над Авелинија во времето на главните свештеници Ана и Кајафа, Му дојде Божиот збор на Јован, синот на Захарија, во пустината. Тој дојде и го обиколуваше сиот Јордански крај и проповедаше крштавање за покајание и простување на гревовите, како што е напишено во книгата со зборовите на пророкот Исаија. Глас на еден кој вика во пустината, «Подгответе пат за Господ, направете ги прави неговите патеки», Секоја долина нека се исполни и секоја гора и ридче нека се снижат кривите места нека се израмнат а нерамните патишта нека се глатки и секоја тело ќе го види Божето спасение а Јован му зборуваше на мноштвото кое излегуваше да се крштава од него змија на рожба кој ве предупреди да бегате од гневот што доаѓа Принесувајте достојни плодови за покајање и не почнувајте да зборувате во себе наш татко е Авраам. Зашто ви велам дека Бог е силен и од овие камења да му подигне деца на Авраам. А и секирата лежи при коренот на дрвјата. И така, секој дрво што не дава добар плод, се сече и се фрла во оган. А народот го праша и зборуваше тогаш што да правиме? А тој им одговори рече. Кој има две облети, нека му даде на оној кој нема. И кој има храна, нека го прави истото. Дојдој и цариници да се крстат и му рекоа, учителе, што да правиме пак ние? А тој им рече, не барајте ништо повеќе од тоа што ви е определено. Го прашаа и војниците, велејќи, а што ние да правиме? Им рече, не вршете насилство врз никого и никого не пријавувајте лажно и бидете задоволни со своите плати. А бидеќи луѓето беа во исчекување и сите размислуваа во своите срца за Јован да не е можеби тој Христос, Јован им изјави на сите, велејќи: јас ве крштавам со вода, но доаѓа еден кој е посилен од мене. Кому што јас не сум достоен да му го одврзам ременот на неговата обувка. Тој ќе ве крсти со светиот дух и со оган. Тој ја држи лопатата во својата рака. И ќе го очисти своето гумно добро и ќе ја собере пченицата во својата житница. А плевата ќе ја изгори со неизгаслив оган. И со многу други поуки, тој му го проповедаше Евангелието на народот. А четворовласникот Ирод, Кога тој го укори заради Ирод и Јада, жената на неговиот брат Филип, и заради сите зли дела што ги беше направил Ирод, и од се друго што направи, го додаде ушти ова, го фрли Јован во затвор. А кога се крсти сиот народ, тогаш и Исус се крсти. И кога се молеше, небото се отвори, и Светиот Дух слезе врз него во телесен вид како гулап, и се слушна глас од небото, велејќи, Ти си мојот возлюбен син, во тебе е мојата добра волја. А самиот Исус имаше околу 30 години, кога почна да проповеда, и беше, како што општо се мислеше, син на Јосиф, синот Илиев, а Или Мататов, а Матат Левиин, а Леви Мелхиев. המלכי ינאייף, הינאי יוסיפוף, היוסיף מתתייף, המתתי עמוסוף, העמוס נאומוף, הנאום אסלימוף, האסלי נגאף, הנגאף מעטוף, המעט מתתייף, מתתי סמייף, הסמי יוסיפוף.

а ир иосиев а иоси елиезеров а елиезер иоримов а иорим мататов а матат левиен а левии симонов а симон јудин а јуда иосифов а иосиф иоананов а ионан елиакимов а елиакимов мелеав а мелеа майнанов а майнан Мататиев, а Матата Натанов, а Натан Давидов, а Давид Јесеев, а Јесеј Овидов, а Овид Воозов, а Воос Салмонов, а Салмон Насанов, а Насон Аминададов, а Аминадав Арамов, а Арам Есромов, а Есром Фаресов, а Фарес Јудин, а Јуда Яковов, а Яков Исаков. Α, Ισάκ, Αβραάμο. Α, Αβραάμ, Τάριν. Α, Τara, Ναχώροφ. Α, Ναχώροφ, Α, Σερουχ, Ραγάβοφ. Α, Ραγάφ, Φαλεκόφ. Α, Φαλεκ, Εβεροφ. Α, Εβεροφ. Α, Εβεροφ. Α, Σάλα, Α, Κainan, Αρφάξα, Α, Αρφάξα, Σίμοφ. Α, Α, Νοε, Α, Λαμεχ, Α, Енохов, а Енох – Јаредов, а Јаред – Малалиев, а Малалил – Каинанов, а Каинан – Еносов, а Енос – Ситов, а Сит – Адамов, а Адамов, а Адам – Божи.